Криминалецот, велепредавникот Милан Арсов, еден од ајдутската банда на гнасни погани анархисти, се дрзна да ги наруши редот и мирот на големата турска империја. Не треба да повторувате. Мене ми е јасно што сум сторил јас и моите другари. Не знам дали вам ви е јасно. Со најдлабока жалост и се извинувам на пријателска, цивилизирана Франција дека... Дека сме избрале француски брод? Па, господине, сите добро зборуваме француски, ете затоа. Ние, демократските сили, сме згрозени од овој џган криминалци и терористи, ашлаци и копуци. Се грозиме од нивната бестијална дрскост. Не, не е дрскост, господине. Ние Французите не ги мразиме. Напротив. Франција секогаш ќе се сеќава дека на овој простор живее еден народ кој што веќе 500 години во ропство и сиромаштија, во мрак и обесправеност.